Во текот на изминатиот викенд, според статистиката на МВР, евидентирано е дека на ниво на територијата што ја покрива Одделението за внатрешни работи Кочани, само две лица не ја почитувале забраната за движење, при што им се земени податоци и ќе следуваат соодветни мерки. Едниот бил фатен во петокот, другиот во саботата после 19 часот, што значи не го почитувале полицискиот час и забраната за движење. Александар Максимов, командир на Одделението за внатрешни работи Кочани, вели дека луѓето веќе се научија и почнаа да ја почитуваат мерката за забрана за движење и полицискиот час, што покажува и дополнително со тоа што подолг период нема нови заболени од ковид-19 во општината. На новинарско прашање колку казнети граѓани има во Кочани од почетокот на вонредната состојба, Максимов истакна дека бројката е вкупно 90 на ниво на територијата што ја покрива Одделението за внатрешни работи Кочани, што значи дека воглавно граѓаните на Кочани ја почитуваат мерката за забрана за движење и полицискиот час.